Скопје е меѓу најзагадените градови во Европа, додека скопјани се гушат, ниту централната, ниту локалната власт на ДПМНЕ не преземаат ништо за намалување на загадувањето. Наместо да ги зголемува, локалната власт на ДПМНЕ и градоначалничката Арсовска ги намалуваат парите за животна средина и борба против загадувањето. Оваа година, во буџетот на град Скопје за таа намена имаме драстично намалени средства, најмалце во историјата, и тие изнесуваат 25 милиони денари. И тоа е околу 10 пати помал буџет во споредба со другите години. Веќе 4 години нема предвидено субвенции за комунална хигиена за набавка на нови возила, нови контејнери и нови канти за ѓубре. Хигиената во градот е катастрофална. Мицковски и Арсовска ветуваа и гасификација на сите домаќинства, целосна гасификација на сите средни училишта во град Скопје, како и сите институции и установи под надлежност на град Скопје. Не е реализирана ниту набавката на 250 нови еколошки автобуси, како и проектот БРТ, ништо од ова не е реализирано. Сè е голема лага.